krivo sedi, pravo sudi, stara makedonska поговорка. Не е така во последните неколку години со нашето судство со 2% поддршка. Право седи, криво суди. Тоа е мотото на македонското некорумпирано и неподмитливо судство. Се исправиле судии ко пушки, око не им трепнува, ама затоа судскиве одлуки искривени, искривоколчени, погазени, без потпора во законните произволни, како расказ на писател со четврто одделение, подмачкани квалитетно. Што би рекол нашиот народ, од авион се гледа дека сте корумпирани, но судиите не се даваат. Сдружени, сплотени ко еден, со чесни исклучоци кои се бројат на прсти на една рака, тие упорно носат судски одлуки, од кои ни се крева косата на главата, а вербата во правдата ни паѓа како една работа на 80 годишен старец. Нема правда, викаше цртаниот лик Калимеро, вечно неправдан, кој во овој момент може да биде комотно ставен на таблата на секој суд во Македонија, почнувајќи од основен, завршувајќи со уставен. Вакво избегнување на правдата има ретко во која земја и затоа оценката за целиот судски систем, односно судската власт, многу брзо се движи кон нула, кон едно големо ништо, што значи шансите да добиете правда во македонските судови се рамни скоро на нула. Имате повеќе шанси да добиете на лото, мислам на европското лото, затоа што нашето паѓа само за време на избори. Калимеро е веќе целиот народ во оваа држава, а правдата во стилот на дивиот запад е загарантирана вредност само за силните и богатите риби, криминалците со силна политичка поддршка. И тоа си поминува како да е најнормално, заборавајќи го најважниот факт во оваа огромна корупција, дека невините луѓе и компании го извлекуваат поделбелиот крај под налетот на криминалците и судската поддршка. Прашав еднаш еден експерт за право, како можам јас како лаик да објаснам во лаверинтите на судството и законите и подзаконските акти што е тоа правда, а што е ескивирање на правдата под ореолот, нели, на корумпираното или коруптивно судство. Тој вака ми рече: «Најлесниот начин е здравата човечка логика. Ако некоја судска одлука нема логика, тогаш има корупција и неправда». Да ти објаснам пластично, ми рече. Во Македонија е забранета трговија со петарди за паливи средства. Но, ако судството и обвинителството на некого му прифатат образложение дека илјадниците петарди кои му се запленети му се купени легално од фирма со приложување на некаква фактура, треба да се казни фирмата за недозволен увоз и трговија со петарди, а лицето за шверц со петарди. Тоа е здравата логика. Ако судот го ослободи, значи дека е корумпиран. Се е кажано со овој безначаен пример. Да не зборуваме за судските одлуки за болницата во Тетово, за автобусот и осудениот шофер, за ослободувањето на десетици политичари фатени во криминал и корупција. Тоа е, ако дојдете на суд, не барајте правда, затоа што сте обичен човек. Или може би не сте. Вие сте, ото не е, може би другите. Што седите по кафеаните и партиските штабови со судиите и обвинителите и го зголемувате нивниот имотен лист. Се во интерес на вашата правда. Да се разбереме. Нашата полиција не е корумпирана. Јок. Тоа се само урбани легенди и чаршиски муабети за полицајци на кои им ставаш 50 евра во сообраќајната дозвола за да не ти пишат казна за поминување на црвено светло или на дупла линија. Или тоа што на партизанска возиш 160 на саат за да го пробаш новиот мотор на едно тркало. Не е точно. Па секој ден во полицијскиот билтен има барем 200 возачи кои што се казнети. Како може корумпирана полиција да казнува? Ајде, мисемо. Тоа се приказни за да се дискриминираат полицајците и нивната професија. Земале едни другари ми раскажуваа таква измислена приказна, како демек испиле по 2-3 раки и неколку пива, и неколку гајби пиво, не се сеќам баш, и полицијата ги сопрела, им дала да дуваат во балончи, нормално балончето покажало дека се чори пијани земја. И полицајцот ги прашал каде се здрвиле толку, тие му рекле: «Бате, не испивме многу ние, бе. Еден другар частеше дека купил диплома за доктор. Па реков, ај малку да се провеселиме со новиот матичен. Па отидовме таму на чошон кај Перо. Го знаеш Перо? Кај Перо бевме. Леле, брат, каква плескајца прави Перо. Ао,
Ао, абе, абе, од овдека вака ја плеска, вака тука, шлак, шлак, на гради ја плеска. А, перо, тука не се депилира, абе, два прста, тоа млечен кашкавал има у тоа плескајцата, бе. Добро, тогаш, сега казна 300 евра, овој рекол, ако немате 600 евра за 7 дена, плюс одземање на возачка дозвола, дечки, 6 месеци, и оставете возилото тука со такси сите, ауф, идор, зин, дома, или... И другаров, дрвопијан, или овака му вика, што бе, бра, але неам бе 300 евра, неам 600, неам куќа кај укаса бе, брат бе, све изедов, све сум испил, имам само 100 евра. Е, еве ги, 100 евра, тука ми спијат у десниот джеп, 100 евра. Може за 100 евра само да си одиме? Много ми се моча, бе, господин полицаец. Много ми се моча. Ама полицајци, бе, да ти биле честни и неподмитливи, и му рекле, не оди, бе, тоа така, брат. Ти сакаш да не подмитиш? Е, сега ќе те лапси, бе. И другаров, онака, чорпијан. Не, бе, друже полицаец. Абе, какво подметување, какви бакрачи? Јас само сакам да одите до кај Перо и да пробате од тоа плескајцата, вака што ја плескава, како тука шлак, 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 тука што ја плескава, како награди таа плескајцата, со фамилиите, да си отидете тамо, да ја пробате плескавица, абе, многу работите, бе, брат. Дај, бе, малку искочите со жените кај Перо на плескајци и однесете ги, бе. Не, бе! Не, бе, нема шанси, му рекол тој колегата на сообраќајниот полицајц кој седел во полицискиот автомобил. Мојата жена не јаде мелено месо, бе, само бифтече јаде, бе, крезлички, јагнешко, така, ребренца, јагнешки. И другиот, мој другар исто се понудил, еј, брат, слушай, ја ке пуштам од картицата кај Перу уш едно певче. Какви плескајци, бе, тоа селјаци, а, плескајци, бе, не заебај, има право, еј, еј, брат, ао, жена ти е многу паметна и сигурно има коефициент на интелигенција ако Никола Тесла 300, многу е паметна, бе, па знае она шо сака, бифтече, винце, има атмосфера. И тогаш овој првиот полицајец се почешал по главата и рекол, добра, ај се остајте колата тука, ојте тамо кај Перо уплатете и кажете му да ми се јави, кој ќе ми се јави може да си ја земете колата и немој бе, и дај бе, немој толку да пиете бе, немој бе, джубиња сте се направиле, може полиција да ве фати да ве земе возачката дозвола. Се разбравме ли? И така, другари бе, мој заштедиле 150 евра и 6 месеци без возачка дозвола. Тоа е кога полицијата не е корумпирана, кога нема корупција, а има само добар апетит. А за овие началниците што се сликаат на партиски митинзи, за полицајците што седат со мафијаши и се сликаат по кафеани, за функционерите и тендерите во Министерството за внатрешни работи, е за тоа во некоја друга прилика да се разбереме, да бидеме на чисто. Во полицијата нема корупција. Јок! Има само рима и плескајци. Перо, што ги плеска вака, шлак, шлак, тука награди вака, шлак, шлак, шлак. И бифтек, бифтек, да, да. И нови Шкоди.